Индивидуалниот земјоделец Игор Стојановски од село Мралино со владината мерка за млад земјоделец 50-50 набавил 8 високоприносни крави од Германија. Тоа е задоволен од субвенциите кои ги добил од државата, односно 50% од трошоците за набавка на добитокот биле државни пари. Со набавката на високоприносен добиток, Стојановски очекува поголем приход и поквалитетен принос на млеко и месо, а со тоа и изголемување на приходот. Заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Ванчо Костадиновски истакна дека субвенционирањето на младите земјоделци ќе продолжи и во иднина. И со измените на Законот за земјоделство и рурален развој се очекува од 2017 година владината подршка да биде зголемена од 50% на 80%. Односно, сточарите ќе добиваат државна подршка од 80% за набавка на високоприносен добиток. Со пренесувањето на измените во Законот за земјоделство и рурален развој, сите сточари и оние кои што сакаат да се занимаваат со одјадување на добиток, имаат можност 2017 година да добиваат подршка во износ од 80% од реализираната инвестиција. Значи, доколку некој сака да набави 10 грла на добиток од оваа раса, Холштайн, например, ако се некаде около 3 до 4 илјади евра, значи 80% од таа инвестиција ќе им биде неповратна помош како субвенција која што државата ќе ја исплати на оној кој што ќе ја реализира таа инвестиција. Што значи некаде ако се околу 4000 евра по грло на добиток, 40000 евра, значи 32000 евра ќе бидат исплатени од страна на државата, од страна на централниот бюджет преку програмата за рурален развој. Од крајот сум задоволен, пошто спрема адаптацијата на нашата држава, значи климата се, кравите се тие што толку може да очекуваме од нив. Веќе после втората година они треба да бидат подобри. Се очекуваме многу повеќе принос од втората година. Инаку корисник сум на 55% од повратните средства на Министерство за земјоделие. Аплицирам сега моментално за сено собирање, за плугови, за систем за молзење. Чекам да ми се одобри, за да може да купам за подобра работа. Во Македонија поголемиот дел од добитокот не е со висок генетски потенцијал и е потребно преориентирање кон обезбедување на високоприносен добиток кој има повеќе кратен бенефит за земјоделците. Со високоприносниот добиток ќе се обезбеди подобар квалитет на производот. Млеко или месо, поголем период на лактација кај добитокот кој дава млеко и поголема масна маса кај добитокот кој е наменет за производство на месо. А со тоа ќе бидат поголеми и шансите за конкурентност на европскиот пазар. Високоприносниот добиток од високопризнаени раси ќе значи зголемени приходи за земјоделците. Максималната вредност на прифатливите трошоци ќе изнесува до 6 милиони и 500 илјади динари по корисник, а предвидениот износ на средства за реализација на оваа мерка на годишно ниво ќе изнесува 2 милиони евра.